знае оваа партија на власт, ми мислам, фабриките, ќе оценуваат, плата минимална 10.000-10.500 денара се зема во Велес, ако ти чини, ако не ти чини, ќе ти избркаат, значи мораш да ќутиш, мораш да траеш, мораш да бидеш со нив. Ако си против нив, се знае Велес како. Значи Велес е катастрофално. Целиот млад народ живи од пензиите на старите. Значи дека се живи стари, дека имаат пензии, овој град ќе живе. Понатаму многу тешко. За младите, значи младите се трудат колку можат да живеат. Гледаат, значи интернет има, нели, телевизија сега. Сакаат да го постигнат западот, али многу тешко. Да, а дали се пошто директно... нема приимања, нема, значи се до тоа ништо сакаат да го живеат, нема, не може да си во да обстанат они тука. Со 10.000 денара, значи јас истиот бев овде во Војград работев. Али со 10.000 денара четврочлена фамилија јас не можам да издржам. Да, така да на 46 години јас постанав печалба. Значи на 46 години јас отидов да си барам екзистенција во странство. Да работам. И вие сте од таа толпа која што се замина да, од Македонија. Да, да, да. А кажете ми дали се повеќето од младите инволвирани во политика и да, во изборите, да. Политички тоа определени? Е, значи тоа е страшно што се случува, значи се е под закана, се е под уцена, значи ги имаат собери, значи мораш ти да бидеш партиски определен за ти да добиеш работа. Ако не си партиски, значи нема да работиш, нема да имаш работа, не можеш. Така да народот и млади да се преоптеретени више со тие партии. А врз кого века... најчесто се удира со притисоци? Врз кого е најголем притисок? Па се знае на младината. На младината. Они сега не вработени се, а сакаат да живеат живот. Којто е млад, не сака живот да се пружа свој добра гардероба, добра облека, добри телефон, добра кола, значи кој тоа што не сака млад да се живее живот. Значи сега додека е млад треба да живее, кога ќе створи фамилија, нема више живот, значи него ќе му преостане само мора да работи, печалби да гледа фамилијата своја. И уште едно прашање за крај. А дали присуствува, дали бевте овде присутен во Велес за време на изборите? Да, си бидов, да. Каква беше атмосферата овде во Велес за време на изборите? Дали беше тензично, дали имаш, дали се чувствува, значи, притисоци? Притисоци да, притисоци да, имаше, значи тоа е више врпчињата го знаат на гранките, значи администрацијата тоа беше инволвирана, тоа значи се беше од дома извадено буквално милум силум. Значи болница, пошта, дистрибуција, значи сите што беа сите беа под притисок под и со негативи. Да, значи мораш. Ти вика едноставно мораш да испаднеш. Митинзи ја гледам, не бев тука, мислам пошто сум не сум удрж, не сум држава, одам, работам надвор, па се враќам назад. Гледам тука се собираат пред штабови и викам добро што се случило со народот, значи зорле, моите деца се малолетници. Нивните наставници, професори ги гледам на улица и спаѓаат и носат на митинзи. Значи тоа што се случи држава е страшно. За жал, така. Страшно. Значи вас екзистенцијалното прашање ве доведе до тој степен за да вие да мора да го напуштите вашето семејство и дојдете да печалите. Да, нормално, јас не можам што да кријам, мислам, не знаат мене градот сите. Јас претходно имав кафиќе се бавев, локен бар, држев шанко и дискотеки, али више животот нормално генерацијата се е напред, годините се прават своето, не може, значи, пример, тоа темпо да го издржам со работата. И затоа се повлеко, значи, најдов тука една фабрика у Браку, значи, таа е позната фабрика у Велес, мислам, Македонија, сите ја знаат, значи, работев, у Браку 6 години бев. По тие 6 години, 5 години ми е платено стаж пензијско, една година никаде нема, значи, они ме водили мене на црно. Значи, јас работев за 10.000 денара во таа фабрика. И уште до денеска се работи. Да. Значи, со 26 дена работи, само неделите, значи, што не ги работат, јас земам 11.000. Значи, страшно нешто. Институциите овде во Велес се известени за таквите проблеми, нели? Знаат, меѓутоа ништо не преземаат. Значи, цела Македонија знае, не само нашиот град, но тоа сите знаат. Кој е тој што не знае, деца мали, прашите ги од малолетници од 10-15 години знаат што се случува во државата и градот посебно.